Одново сега знамето се вее. Македонскиот народ се крена на нозе. 23 дена, повеќе од 2 милиони луѓе излегоа на улиците ширум Републиката и се кренаа против антимакедонските и антидржавните политики на политичарите кои ја прифатија Тиранската платформа. Црвено-жолти реки од народ течеа по улиците на македонската престолнина, но и во повеќе од 40 населени места низ земјава. Ултимативно против платформата, илјадниот народ, како никогаш досега, организиран од Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, ги зацементира македонските позиции во однос на државните интереси. Ова е народ кој што ја сака својата татковина. Ова е народ кој што без страв е излезен овде да даде поддршка за една и единствена Македонија. Вчерашниот протестен марш во Скопје беше поддржан од десетици илјади граѓани. Со звукот на химната на Република Македонија, развиорени знамиња и патриотски песни кои ечеа од илјадниците грла на улиците, се маршираше до Собранието, каде еврокомесарот Јоханес Хан имаше средби со политичките лидери. По пат демонстрантите застанаа до Народната канцеларија на претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, каде символично му даруваа мајца со пораката „Четврти Илинден“ во знак на благодарност за досегашните залагања. Јазикот на кој сите се разбираме е македонскиот. Нашата полиција, која ја поздравуваме, е македонската. Нашата армија, на која и салутираме, е македонска. Нашето знаме е сонцето кое е исто за сите. Нашето име кое не го даваме е Република Македонија. Една држава и едно небо за сите нас. Македонци, Албанци, Турци, Роми, Срби, Власи, Бошњаци и сите останати. Од пред Собранието на Хан му порачаа дека ниеден обид за редефинирање на државата и рушење на унитарниот карактер на Македонија нема да помине, како и дека мора да даде осуда за Тиранската платформа. „Едно име имаме“ ечеше од десетици илјади луѓе пред Собранието. Народе македонски, со какви идеи си ти, поставен, разбуди се, свести се, не спи ти. Реки народ, горди, насмеани лица, кои знаат што прават, за што чекорат, кои се согласија со нас од почеток дека нашето присуство е наше оружје, а нашиот дом и глас е таму, во Собранието. Господине Хан, овој народ нема да си ја предаде татковината. Тука сме да ви порачаме дека барањето за прифаќање на Тиранската платформа во Македонија е исто како да барате од САД да ја прифатат нуклеарната програма на Северна Кореја. Таквите барања се неприфатливи и тука нема компромис. Круна на вчерашниот масовен протест на скопските улици беше и огромното државно знаме кое беше подигнато над главите на присутните, символично прикажувајќи го македонското небо под кое живеат сите Македонци. Организаторите на протестот за крај ја истакнаа црвено-жолтата боја на полициските барикади пред Собранието, велејќи дека ништо што е антимакедонско и антидржавно нема да ја помине оваа линија.